Жална, осамена и скоро незабележана од никој, протестира со немо стоење пред општинската зграда во Каменица 47-годишната Валентина, искажувајќи го своето незадоволство од конкурсот за вработување во Македонски шуми, на чиј список го нема нејзиното име. Дипломираниот економист кој веќе 18 години чека вработување, не носи транспаренти, нема поддршка од партии, ниту од невладиниот сектор. Таа сама се бори против неправдата која и е нанесена. Во Каменица се примани 15 луѓе и во тие 15 луѓе јас не сум. А има млади, 22 години, 23, две години како се завршили, три од три, нема повеќе. На овој начин изразувам протест. Протест, штрајкувам. Штрајкот сум го завела во милицијата. Таа се чувствува и изиграна од државата и не верува веќе дека овде има општествени норми и правила кои ќе донесат достоен живот на секого. Мојата порака е исто. Мора да има нормален живот за сите. Еден владетел е толку добар колку што добро живее најсиромашниот во државата. Градоначалникот на Каменица е запознат со нејзиниот проблем. Тој вели дека и даваат поддршка на Валентина. Еве сега помагаме околу подготвувањето на жалба, приговор по однос на тие примања. Се надеваме дека во најкраток можен рок ќе биде тоа прашање разрешено. Ние често разговараме, мислам дека нема причина за определени протести заради тоа што ние се грижиме за сите граѓани на општина Македонска Каменица, бараме начин како да ја помогнеме, но општината како општина не е институција која што ќе може сите да ги згрижи или сите да ги вработи. Валентина ќе пешачи од родната Косевица секој ден по еден час и ќе доаѓа пред општината, се додека некој од надлежните институции не се зафати да го реши нејзиниот егзистенционален проблем и ќе ѝ дозволи да има достоен живот, кој нема да се мери како денес со 1000 денари месечно социјална.